Продолжуваат обидите за бугаризирање на македонците во Албанија, овој пат преку бесплатни кардиолошки прегледи. Ова е последниот проект на Фондацијата Бугарска меморија на бугарскиот тајкун Милен Врабевски, кој се обидува да им всади нов идентитет на нашинците од Албанија. На ова реагира Македонското друштво Илинден од Тирана, тие најостро ги осудуваат, како што велат, произволните и крајно навредливи изјави дека населението во Мала Преспа било бугарско. Секому е јасно дека бугарската држава со години врши невиден притисок врз македонското национално малцинство во Албанија. Фактот што ефектот од сите тие фрлени средства за денационализација на македонците досега не го донесе посакуваниот ефект, секако ги алармира сите сили во правец на насилно побугарување на македонците, а особено во областа Мала Преспа. Од Македонското здружение додаваат дека и на македонците низ цела Албанија им е јасно дека акцијата за бесплатни прегледи на пациенти треба да биде дополнителна мамка за населението во областа Мала Преспа да се изјаснат како бугари на претстојниот попис во Албанија. Ваквите потези од бугарска страна не се ништо ново. За овој проблем во минатото говореше и лидерот на партијата на македонците во Албанија и пратеник во албанскиот парламент Васил Стериовски. Вели дека Бугарија врши геноцид врз македонското малцинство во Албанија со добро разработена шема за лесно издавање бугарски пасоши, за македонците од таму полесно да заминат кон Европа. Мислам, јуни, јули во 2017 година, ни кажа дека, еве, овие луѓе берат потписи по селава, дека барала Бугарија кој сака пасош да се потпиши и да му даде пасоши одма во амбасада. Како бомбончиња вака да ги нешто дели. Така и луѓе одма на се, мислам, нема проблем, пасош ќе ни даваат одма. Со ова што се бара од страна Бугарија се прие бугарско малцинство, фактички вршите геноцид врз македонско малцинство, затоа што Бугарија бара малцинство во делот каде што има македонци. И укажавме дека се работи за проектот на Санстефанска Бугарија, значи тоа е целата суштина. Ова е само еден од обидите за бугаризирање на македонците во Албанија. Претходно бевме сведоци и на други акции, како на пример делење на фудбалски топки за младите македонци од Мала Преспа, како и делење пакети храна од бугарските здруженија. Еден од помалку и смешните обиди за бугаризирање на македонците беше инсталирањето на бесплатна бугарска кабловска телевизија. Инаку првиот човек на Бугарска меморија, Милен Врабевски, е еден од главните финансиери на здруженијата кои тврдат дека македонците се бугари. Тој беше еден од главните спонзори на бугарските културни клубови Ванчо Михајлов во Битола и Цар Борис Трети во Охрид.